Студијата за интегрирана заштита на старото градско јадро на Охрид се промовираше пред јавноста. Со помош на оваа студија ќе се заштитува старото градско јадро, ќе се реновираат и заштитуваат автентични стари градски фасади, како и ќе се изврши заштита на целокупното културно-историско наследство кое се наоѓа во овој дел на градот. Планот за интегрирана заштита опфаќа целото старо градско јадро во неговите заштитени граници, сите објекти кои се под заштита, дадена е на еден преглед на нивната состојба. Оттука произлегува и некои проекти кои во временска рамка од 5 години би требало да се реализираат. Катерина Џобвел, претставник на општина Каен од Нормандија, вели дека со оваа студија се претставува долгогодишната соработка на општина Охрид и општина Каен, која трае од 2012 година и се надева дека истата ќе продолжи во иднина. C'est pourquoi, Токму заради тоа, затоа што и ние се наоѓаме во почетна фаза на реализација на овие планови, сакаме соработката да продолжи, да разменуваме искуства за и двата планови да бидат успешни, како и кај нас, така и кај вас, за да се заштитат спомениците во рамките на оваа споменична целина. Од општина Охрид очекуваат овој проект значително да придонесе за заштита на старото градско јадро на градот, кое е исклучително важно за зачувување на историските и на културните богатства, кои се значајни за развој на туризмот. Особено не радува што општина Охрид во соработка со партнерот, збратимениот град Каен од Нормандија и Националната установа Завод за заштита на спомениците на културата и Народен музеј, го имплементира овој важен проект. Размената на искуства и добри практики на различни теми, како и на темите од областа на културното наследство, во голема мера ќе придонесат за развивање на оваа стратегија, истакна Ивана Димитровска, директор на Асоцијацијата на агенции за локална демократија. Се надевам дека искуствата споделени помеѓу општината Каен и општината Охрид ќе придонесат за развивање на овој план што беше направен за заштита на културното наследство на Охрид и се надевам дека ќе можеме да успееме да најдеме начин преку ценејќи го ова културно наследство, граѓаните на општина Охрид да можат истото да го ползуваат. Освен планот за интегрирана заштита како финален производ од самиот проект, изработена е и методологија за маркетинг стратегија за достигнување на одржливост на градското јадро. Планот е работен во рамките на проектот изработка на план за интегрирана заштита на старото градско јадро на Охрид, финансиран од програмата за децентрализирана соработка помеѓу француската провинција Долна Нормандија и Македонија, преку Асоцијацијата на агенции за локална демократија и општина Каен.